повикуваме синдикатите здружени во ССМ и нивните членови. Ги повикуваме и другите синдикати. Ги повикуваме работниците, граѓаните, борците и активистите за работнички права. Ги повикуваме сите кои му мислат добро на работникот да ни се придружат на овој 1 мај и преку протест да изразиме работничко незадоволство поради тоа што платите во Македонија се мизерни, не се зголемуваат онака како што е предвидено со колективните договори, одбиваат и владата и работодавачите да ја зголемат минималната плата на 500 евра и да ги зголемат сите останати плати за најмалку 100 евра. Недостоинствените услови за работа и недостоинствените плати се главниот мотив оваа година на 1 мај да протестираме, а да не маршираме. Затоа сметаме дека сите оние работници кои сметаат дека имаат ниски примања, односно ниски плати, сите оние работници кои сметаат дека се понижени од страна на нивните работодавачи, сите оние работници кои сметаат дека треба да застанат рамо до рамо со Сојузот на синдикатите на Македонија во борбата за подобрување на работничките права, за борба за достоинствени плати и достоинствени услови за работа, да се придружат и да застанат со нас на 1 мај. Денеска не е време кога треба да празнуваме, треба да менуваме традиција и ние, како и сите останати во Европската Унија земји, да излеземе на протест и на таков начин да го изразиме нашето и работничкото незадоволство. Има многу причини за, но ниту една против излегувањето на протест на 1 мај.